вечер од Вашингтон, ова е ТВ журналот на Гласот на Америка на македонски јазик Newsflash. Јас сум Лилица Китановска. 2009 дојде со многу прослави, надежи и трагедија во Тајланд, што фрли сенка на зората во новата година. Големи прослави имаше насекаде и покрај глобалната економска криза. Во Њу Јорк речиси милион лица на ветровито и студено време на Таймс Сквер го дочекаа спуштањето на огромната кристална топка. Со ударот на часовникот на полноќ, конфети и балони го исполнија воздухот. Во многу градови, Лондон, Париз, Хонг Конг и Сиднеј, прекрасни огномети го осветлија небото. Но во Тајланд најмалку 59 лица загинаа и повеќе од 200 се повредени во пожар во ноќен клуб во Банкок. А од другите вести, израелските тенкови и војници напредуваат кон границата со Газа во време кога воени авиони вршат напади врз осомничени цели на Хамас на палестинска територија веќе 6-ти ден. Додека израелски официјални лица дебатираа дали да испратат војници преку границата, израелски проектили истрелани од воздух и од море уништија згради на Хамас, тунели за криумчарење и локации од каде се лансираат ракети врз израелска територија. Палестински извори јавија дека во еден воздушен напад бил убиен висок политички лидер на Хамас. Светските лидери се загрижени за хуманитарната ситуација во Газа. До сега загинаа 400 палестинци, а ранети се близу 2000. Соединетите Американски држави му ја предадоа контролата на Ирак врз силно обезбедуваната така наречена зелена зона, како прв чекор според новиот безбедносен договор за повлекување на американските сили од земјата до 2011-та. Ирачкиот премиер Нури Ал-Малики примопредавањето го нарече знак дека Ирак го презема суверенитетот по повеќе од 5 години и предложи 1 јануари да биде национален празник. Официјални лица на САД управуваа со Ирак од зелената зона и за многу ирачани тоа беше символ на американската окупација. Нарачете бесплатен календар на Гласот на Америка за 2009. Пратете ни електронска порака со вашето име и презиме и полна поштенска адреса на macedonian@voanews.com. Со нарачката автоматски ќе започнете да добивате и бесплатен дневен преглед на вести на Гласот на Америка на македонски. На 20 јануари Барак Обама ќе направи историја, станувајќи првиот африканско-американски претседател на Соединетите Американски држави. Но сегрегацијата во Америка е укината само пред 45 години, а многумина мислат дека тоа е моментот кога почнаа подготовките за Обама и за други црни политичари да дојдат на власт. Еве како одеше тој процес. Ноември 2008. Барак Обама избран за претседател. За многумина тоа беше остварување на сонот, особено за африканските американци кои живееа и протестираа за време на немирните години на движењето за граѓански права. Март 1965. Црнци во Селма, Алабама, жестоко нападнати од полицијата за време на марш со кој барале право да бидат регистрирани за гласање. Инцидентот е познат како крвава недела. Тогаш, идниот претседател имал само 2 години. Живеел во различна Америка, каде сегрегацијата била спроведувана со закон. Тој ден во Селма бил и денот кога е галванизирана поддршката за движењето за цивилни права, предводено од Мартин Лутер Кинг Джуниор. My 4 little children will one day live in a nation where they will not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. Во август 1963, 250.000 луѓе го гледале Кинг со неговиот прославен говор «Имам сон». Маршот на Вашингтон се смета за главната движечка сила, Конгресот да ја донесе клучната легислатива против расна дискриминација. Во наредните 2 години, председателот Линдон Џонсон и Конгресот подпишаа 2 закони кои се однесуваат на граѓанските права и гласањето. Со тешка работа и жртвување, секој од нас поединечно може да го оствари својот сон, но се уште да бидеме единствени како едно американско семејство. 43 години подоцна, многумина веруваат дека актот за гласачко право од 1965 го поплачи патот за Обама и други црни политичари. Барбара Арнвајн е извршен директор на Адвокатската комисија за законски цивилни права во Вашингтон. Кога актот беше усвоен, се отвори врата за обоените, особено африканските американци, да започнат да уриваат и други бариери.
76-годишниот лидер за цивилни права Роджер Вилкинс се сеќава на жртвувањата тогаш правени во борбата за граѓански права. That movement and everybody who put a foot in the road. Тоа движење и секој што стапнал на тој пат има удел во тој прекрасен момент што ќе го имаме со инаугурацијата на африкански американец за претседател на САД. Барбара Анвајн вели дека историскиот момент ќе ги охрабри и другите малцинства да видат дека демократијата не е само за една раса. Но за генерацијата американци кои биле сведоци на борбата за цивилни права, инаугурацијата ќе биде остварување на 4-деценискиот сон. Закони за забрана, ограничување или оданочување на употребата на пластични кеси се во сила насекаде во светот, од Кина преку Бангладеш до Ирска. Во Соединетите американски држави, Сан Франциско од Калифорнија донесе ваков закон во март. Да видиме кои се резултатите до денес. Ова е отпадот на околу 820.000 жители на Сан Франциско. Многу тоа се пластични кеси, ефтини за производство и тешки за преработка. Роберт Рид е портпарол на отпадот. They're very lightweight. They blow into marshes and onto farms. They wind up Лесни се, летаат насекаде, завршуваат во заливот и се закана за животот во океанот, вели тој. Ова, заедно со фрлање на околу 180 милиони пластични кеси годишно, го поттикнаа надзорникот на Сан Франциско, Рос Маркирими, да поднесе закон за забрана на употреба на пластични кеси во големите супермаркети. The ban is also not just about not using plastic bags. Забраната не е само за некористење на пластични, туку и на хартиени кеси. Целта е секој да си носи своја торба. Овој концепт на некои купувачи им е веќе познат. Сабина Талиоферо. Во Холандија никогаш не ви даваат кеса, мора да имате своја. Други купувачи со задоволство ја прифаќаат забраната. Would you like a bag? Повеќето продавници исто така, но не сите. Асоцијацијата на калифорнијски продавници за прехранбени производи, што представува 500 членки, е против. Ова е портпаролот Дейв Хейлен. The intention of the ordinance was to move consumers away from bags. Намерата беше да се пренасочат потрошувачите од кеси кон алтернативни решенија, но тоа не е постигнато. Сега потрошувачите употребуваат хартиени кеси. Следниот чекор – забраната да се прошири на малите трговци и елиминирање на пластичните кеси во кои се пакуваат весниците. Го гледавте News Flash на Гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Лилица Китановска. До гледање.